Да ме подсетам и тоа дека романците имат најмногу финалисти, дури 7. Инаку до крајот, што на гледач има уште 3 борби, и тоа во категориите до 57 кг, до 52 кг и до 48 кг, а ние следаме борбата до 68 кг, во кој се борат Зима Владимир од Русија, црвен дрес, и Дима Андроник од Романија, син дрес. Една минута од борбата, резултатот е се уште 0-0. Контракција сега на романецот. Подова акција 3 боди освои романецот Дима Андроник. Сега боди 3-0. Дали ќе има туш? Се извлече Зима Владимир од Русија. Ќе успе Зима да добие поен. За се резултатот е се уште 3-0 за романецот Дима.